Во следните неколку минути имам можност да разговарам со една млада девојка на која што музиката и танцот и се пасија, а од неодамна ја објави и својата најнова песна „Тој ми треба“. Но за идните проекти, за тоа што е она што ја инспирира и малку повеќе околу нејзината спот и нејзината песна, многу повеќе во продолжение ќе разговарам со Викторија Коцева. Викторија, ти благодарам и добре дојде во утринската на Телма. Здраво, Софија. Поздрав до гледачите на Телма и многу ми е мило и драго што ете денес имаме прилика да си поразговараме и да зборуваме секако за песната „Тој ми треба“. Да, на самиот почеток напоменав, ова е твојата најнова песна. Па ајде малку повеќе околу текстот, околу спотот, околу подготовките, како тоа се одвиваше? Така, „Тој ми треба“ е моја прва соработка со продукцијата Seven Seven Entertainment. Мојот тим, морам да си го поздравам, секако. Музика и аранжман се на Димитар Андоновски. Текстот го напиша Маја Андоновска Илиевски. Визуелниот дел беа задолжени Бобан Русевски и Андреј Папас. Костимографија исто така Андреј Папас, кореографија на Бобан Русевски. Видеозаписот и монтажата ги изработи Никола Марковски, додека колорот на видеото беше направен од страна на Стефан Ѓоргиевски. Наша прва соработка и се надевам, нели, ќе има и многобројни исто така со истиот тим, некако многу сум задоволна и сметам дека направивме одлично дело, ете така, како за моја прва песна и прва соработка. Колку време ти требаше за подготовката, односно колку време траеше целиот процес од снимањето на песната до спотот и објавувањето? Уф, па од снимањето, од студиски, од кога испеав песната до се до објавувањето помина пола година, некако така се одвиваше целиот процес, меѓутоа на крај со видеозаписот тоа се заврши, и нормално во еден ден, само ни требаше, ете, добра подготовка за тоа. Да, на самиот почеток напоменав дека ти си танчерка, односно дека танцот е она кое што го владееш. Па малку повеќе околу тоа, како влезе во танчерските води и како тоа можеш да го споиш со музиката сега во твојата музичка кариера? Да, оф, па тоа уште од многу мала. Мислам дека танцот и музиката, односно пеењето си ги носам уште од мала. Доаѓам од музичка фамилија. Со танцот започнав уште на 8-годишна возраст, нели, нормално како хоби, секое дете почнува така до 18 години. Потоа почнав малце попрофесионално да се занимавам се до мојата 20-та година, кога запишав факултет за современ танц кај професорката Ризи Мари Симкин. Огромен поздрав до неа. Па така, фактички почнав и да работам, ете, во кабарето во Голд Фелиција како танчерка. И некако меѓувреме се пронајдов и во музиката, во пеењето, нели, тоа уште од мала си го носам уште од дома. Нели, секако тоа ми беше огромна желба, да кажам, на некој начин, меѓутоа некако животот ме носеше на некоја друга страна, па немав доволно време да се фокусирам на пеењето. Така започнав исто часови по соло пеење кај Андријана Јаневска. И со настапите секако во кабарето во Голд Фелиција, некако беше препознаен, да кажам, препознаена и таа друга страна моја. И почнав со настапи со пеење, па целосно некако се пронајдов така во таа комбинација и со пеењето и со танцувањето и моментално сум фокусирана само на тоа, односно повеќе на пеењето, нели, и на така изработка на нови проекти и песни, се надевам во иднина наскоро. Да, ги напомена новите проекти, па што е она што можеме да очекуваме во иднина од тебе, дали можеби некоја нова песна, некоја нова соработка и ета, некои идни планови за понатаму? Секако, да, планираме, значи продолжуваме со истиот тим, имаме доста на нашата агенда, секако ќе, нели, ќе доаѓаат нови песни и се надевам повеќе настапи. Ти посакувам многу среќа понатаму и ти благодарам за овој разговор. Фала, фала. Тоа беше Викторија Коцева, ние разговаравме за нејзината најнова песна „Тој ми треба“, што на кое што нејзе инспирира во танчерските и музичките води и кои се нејзините идни планови за понатаму.